Денес почина легендарниот Ѓорѓи Стојков Пивката, поранешен голман и тренер во фудбалскиот клуб Брегалница. Ѓорѓи Стојков Пивката беше во фудбалот од 1967 година, па се до крајот на својата кариера 1987-88 година. Морам да кажам дека Ѓорѓи Стојков ќе се памети по неговата скромност. Секогаш беше скромен, ненаметлив, како фудбалер, но потоа и како тренер. Стојков првите настапи ги имал во фудбалскиот клуб Три чешми, потоа бранел во Астибо, Брегалница од Делчево, Акумулатори од Злетово, но најмногу настапи забележал за Штипска Брегалница. Во Брегалница одигра околу 800 натпревари, потоа беше тренер на голманите. Од неговата диригентска палка изникнаа неколку фудбалери голмани, и тоа Орце Николов, Боби Тенев, Давор Ласков и уште некои други голмани, Дејан Димовски, да не ги заборавам. И да споменам само тоа, дека Ѓорѓи Стојков, кога имав последен пат разговори, ќе се сеќава на две средби во својата кариера, и тоа во 1984 година, кога Брегалница одигра пријателска средба со Пирин во Благоевград, кога Бугарите мислеле дека на голот на Брегалница се наоѓа голман гума, по средбата провериле дека сепак се работи за човек со крв и месо. Значи, не бил голман гума, резултатот беше 0 спрема 0, а исто така и на средбата со Раднички од Ниш, кога Брегалница загуби со 2 спрема 0, но се до 75-та минута Стојков одлично го бранеше голот, 0 спрема 0 беше, па по средбата Драган Стојковиќ Пикси мораше да му заблагодари на Ѓорѓи Стојков Пивката за одличните одбрани. Ѓорѓи Стојков ќе биде погребан утре во 12 часот и 30 минути на гробиштето во Чардаклија.